Почитувани гледачи, почитувани пријатели, ако ви се допаѓа нашиот канал и нашиот подкаст, јас и мојот тим би ви биле благодарни ако не заследите и притиснете subscribe. Феноменот на мензите. Нели, Тито после Втора светска војна прави 5-годишен план за обновување на Југославија. Од што почнува да обновува Југославија? Точно из храната. Веќе 55-та година се носи закон дека секое големо предпријатие мора да има своја менза. Меѓутоа мензите на почеток крахираат во однос на хигиенотехнички услови, безбедност при работа со храна, луѓето се необучени, работат секако менза, за да после тоа Тито носи еден закон да секој успешен ресторан, да кажеме во тоа време Метропол има свој успешен ресторан, мора да држи една менза во некое предпријатие и да ги обучува тие луѓе како се води менза. Веќе 70-тите, 60-тите, откако ја стабилизира целата ситуација на организираност и на обука на вработените, да даде најголем резултат за продуктивност. Значи там фабриката има пишан документ дека имала 6000 вработени. Имала нутриционисти, имале вработените кои што се грижал и за луѓето со специјални состојби, дијабет и така натаму. Се грижал за калорична вредност. Во тоа време мензата била нешто слично како легионарите римски. 4000 калории морале да внесат работниците. Топлиот оброк бил со амандман на парламент нели прогласен како нешто обавезно. Да има топол оброк, бидејќи Тито знал дека само добро нахранет работник ќе биде продуктивен. Почитувани гледачи, почитувани слушатели, добродојавте во нова епизода на мојот подкаст. Денеска ми е посебно задоволство дека емисијата нема да ја снимаме во студио, туку едно посебно место. Нема да зборуваме за калории, нема да зборуваме која храна е добра, која храна е лоша. Изборуваме нешто сосема друго. Изборуваме за гастрономијата како една наука на сетило. Уште од историско старо време се стремиме што повеќе сетилата да дојат до израз и да го разбереме светот на некој сосема поразлична слика. За денешно моје големо задоволство, мој денешен гостин е мој пријател пред се. Мислам дека немам посоодветен гостин за оваа тема која што јас сакав да зборувам. Тој е готвач и гастроном Филип Чаловски, еден од основачите на FJ кулинарското училиште и човек кој што мислам дека може најсликовито да ни представи ова што сакаме за денеска да зборуваме. Така да, Филип, добро дојде во мојот подкаст. Владимир, добре те најдов и задоволство ние да бидеме твои домаќини. Многу ми е драго, бидејќи рековме и на почетокот кога се спремавме и кога разговаравме дали да идеме кој е овој протеински оброк, кој е најдобро цабајле, што е најдобро вечер, треба и не треба. Рековме дај да направиме една симбиоза помеѓу медицината и гастрономијата. Да покажеме дека гастрономијата е наука, дека не представува само обичен оброк, седнеш ке јадеш и тоа е тоа, она физиолошка потреба ќе ја покриеш. Така да на почетокот ќе поставам едно базично основно прашање. Како го дефинираш вкусот? Најбазично. Што е за тебе вкус? Па, вкусот е една оценка пред се на мозокот. Значи, тој одлучува дали нештото за нас вкусно, исто така во себе содржи нели едни идни искуства, минати, поточно и идни очекувања. Значи, што очекуваме и што сме искусиле во минатото, врз основа на тие мозокот не ја дефинира вкусот. Така да, кога зборуваме за вкусот, тоа е реално и еден конгломерат на ароми пред се и сензорни сигнали од устната шуплина или јазикот. Дали ти храната ја гледаш како калории или како посебна приказна? Па, претпоставам што ќе ми одговориш, али да го слушнам. Секако и битна и калоричната вредност на храната. Не сакаме нашата порција да биде на некој начин превише тешка за конзумација. Многу е битно на крај на оброкот гостинот да си замине со една леснотија. Значи не сакаме декадентни порции, превисоко калорични, кои што понатаму ќе создадат и проблеми со дигестија. Меѓутоа пред се нашиот фокус во училиштето е на вкусот, како да го истакнеме, како да го максимизираме и каде све се кријат тие техники, некои тајни како да се максимизира вкус. Аристотел уште
од многу давно он ги дефинира првите сетила, онака официјално медицински, кое што ја стално викам, значи од оние основни 4 сетила се појавува 5-то сетило. Така ова умамито кој што го кажува, така да би сакал конкретно нешто за него да ми кажеш. Како се појавува и што значи тоа кога се каже умами, мислам она е како 5-то чувство на исполнетост или како го дефинираат. Исполнет вкус ли како го викаат реално. Па да, тоа е едно сетило кое што многу пред јапонците историски е докажано дека луѓето биле свесни дека постоело. Например, исто и големиот Џан Антен Брилјат Саварин, кој што е пред се по занимање адвокат, меѓутоа е исто како тебе имал голема пасија да се некако разбуди, да кажеме, преку храната. Сите доживуваме некое будење преку спознавањето на храната. И масовно е тоа будење, се повеќе и дали можеш да си замислиш, еве чисто едно вака, јас што си поставам како прашање за колку неистражена тема зборувам. Еве ти како кардиохирург, можеш да замислиш дека пред само 100 години од сега, значи пред повеќе, да речеме 1908 мислам дека јапонците конечно ја фиксираат научно умами, тоа беше Икеда беше кој што научно ја екстрахира од алгиве, овие беа црната алга или комбу, од комбу го екстрахира глутаматот, тоа е сол на глутаминската киселина и докажува, тоа се уште не докажува, меѓутоа сигурен е дека има рецептори на јазикот, дека има рецептор на јазикот. Бидејќи храната, Владимир, сама по себе мора да разбереме дека сензорно нема никакви сензорни карактеристики. Ние ги имаме сензорните карактеристики. Ако споредиме пингвин и човек, пингвинот не чувствува никаков вкус, тој само голта. Така. Најмал дел има кој што е главен, нели, заштитник на нашиот инстинкт на живот, да речем преживување, на зачување на животот, а тоа е горчината. Значи единствено пингвинот чувствува 10% горчина за да таа риба што голта не биде расипана. Сега да се навратам на умамито, јас би рекол умамито било уште во времето на Саварин, значи зборуваме за почеток на 19 век, Саварин и големиот Карем, знаеле дека постои нешто во долгоготвените супи, во долгоготвените, меѓутоа тоа го нарекле осмазон. Он знаел дека има некоја арома на сласт. Кога се работи денешниот рамен, да го наречеме, или добро сготвениот гулаш, нешто што исто ферментирано, долго зрените сирења, он знаел дека има некоја арома на сласт. И Саварин тоа во неговото епохално дело физиологија на вкусот го нарекува осмазон. Понатаму да не додеме и малце по-назад, у времето на Римската империја, да спомнеме, бидејќи Римската империја и не за џебе денешна Италија е таков гигант во гастрономијата, премногу сериозно ја разбрала храната. Римјаните или римските легионери биле најсупериорната војска на терен токму поради храната. Нивната каша, пулсот и нивниот леп панис милитарис, што ден денес може да го јадем и се поише се враќа на голема врата, биле зачинувани со гарум. А гарум е еден рибен ферментиран сос кој што го открил уште Апици. Апици во историјата е забележан како првиот гурман и првиот човек кој што напишал готвач. Кој се посветил кон ова најпрофесионално, бил еден, па искрено ти кажам, у тоа време, во дамнешно време, зборот гурман не бил секогаш поистоветуван во позитивна смисла. Многу често бил поистоветуван со алчен човек, похлепен за храна, и Апици бил токму тоа. Тој бил еден јадач и конзумент на тогашно вино, нели колку што било тоа вино, повеќе оцет. Меѓутоа, Апици на крај потрошил едно микробогатство за своите баканали гурмански и кога останал со една минимална сума на пари, тој се отру. Бидејќи се уплашил дека ќе умре во беда, ќе умре како обичното плебејство, и тој се отрул и завршил како што почел со преку храната, значи храната може да биде лек и отров. Да, секојаш дозираноста, па и лекот се дозира паметно. Време као за чудо бил многу дебел човек, така е опишан во историјата,
сега, а Пици го спомнува гарумот, затоа сме многу благодарни и покрај тоа што човекот претерувал. Гарумот го спомнува и гарумот и ден денеска е во неговиот готвач, рецептот за гарум е заведен и се гледа дека уште од тогаш луѓето ја разбираат до некаде ферментацијата и разбираат дека се случува некој процес на микробиологија, кој што процес понатаму дава секундарни, терцијарни и комплексни ароми на умами. Понатаму... Значи, од 1900 година, од тогаш веќе влегува како петто сетило на некој начин? А во или понатака се... Ако ми веруваш, науката секогаш каска позади храната, веројатно не ја разбира како нешто сериозно. Меѓутоа, се повеќе и повеќе се обрнува внимание, се повеќе и повеќе имаме... Ја мислам дека сега е онака, никогаш не било повеќе од сега. Луѓе, да, сега јас сум многу благодарен што живееме едно време на гастрономско будење, значи луѓето се будат преку храната и преку свесноста што јадеме и како јадеме. Тоа не само кога си возрастен, туку од најмлади почнуваат. Точно така, баш така, од најмлади, значи почнуваат и ние во училиште имаме многу кандидати кои што доаѓаат уште од нивна 10 годишна возраст и сакаат да се занимаваат со оваа професија, бидејќи уживаат да готват и преку готвењето осознаваат многу физиолошки, многу природни процеси што се одвиваат при тоа. Гарумот, мислам, умамито, 1908 му е, нели, препишан на Икеда, јапонскиот научник, меѓутоа е химичар, меѓутоа 2000-та година официјално влегува како пети вкус. Да. Сега најновото истражување е кокумито, или нешто што означува длабок вкус, меѓутоа тоа се уште не е сензорно подкрепено со рецептори за вкус во јазикот, нити за мирис и арома во носот, тоа е појачувач на вкус. Или е на долготрајност, е на длабочина, или буквален превод на јапонски мислам дека означува благо срце. Кокуми. Кокуми се повеќе се зборува во гастрономијата за кокуми и кокумито е нешто кое што делува као појачувач, баш така, значи кое што предходно се мислеше дека умамито има таа улога, меѓутоа во денешно време каде најмногу која храна може да го почувствува? Умамито во денешно време по најновите истражувања е детекција на дека во чуплината несуваме протеин пред се од месно потекло. Тоа е умами, така. Тоа е умами. Меѓутоа поврзане со аминокиселините, нели, со исто така со пептидите и пептидните врски, каде што јазикот ни детектира пред се текстура на месо, а понатаму и влегува во една многу е интересно јас кога првпат го читав дека ти имаш 4 сензорни, имаш 4 кисело, луто, благо, солено и тие некако ти се онака кој ќе го пробаш нешто викаш ова е на солено, ова е на кисело, ова. И се гледаш кога се појавува некаква петта варијанта која што треба да ја чувствуваш како подлабоко, како поисполнето и така натака. Зошто горчливото? Кога ќе јадеш горчливо ти дава како некаква опомена за нешто, чекај ова е горчливо, застани. Да. А зошто сладкото ти прави задоволство? Како би го дефинирал тоа? Да, се слагам со тебе. Прв аларм за нешто кое што може да ни наштети на животот е горчливото и ради тоа рецепторите за горчливо беше еден мит дека се наоѓаат на крајот на устната шуплина, на крајот на јазикот, да речеме, меѓутоа тоа не е. Точно најновите истражувања докажуваат дека секоја една папила во јазикот има сензори за сите вкусови. Меѓутоа, јазикот го делиме на 4 различни папили, од кои што една папила е докажано дека е текстурна и горчината е на секаде ја чувствуваме и у последно време сакаме да си играме со горките вкусови, сакаме да се изложиме на една ризична линија дека можеме и горчината да ја конзумираме на начин тоа да биде гастрономски, нели? Се повеќе сакаме горки чоколади, горко кафе, не ставаме шеќер во кафето, се повеќе сакаме тоник да пиеме и така натаму, се повеќе овие коктели кои што се погорки, меѓутоа помалку благи. Така да сега сме во една фаза каде што и горчината ја истражуваме. Пак ќе повторам, значи пресреќен сум што живееме јас и ти во една епоха на претемелно навлегување во храната и епоха каде што секојдневно се осознаваат еден тон нови информации. Умамито, кој што кажав, порано беше поистоветено со баш тоа сласт, ароми на ферментација, ароми на долго готвење, на
и така натаму. У денешно време тоа го зема кокумито, а умамито е петиот наш вкус кој што се нели спојува со внесна прецена некој протеин. Сега, кај горчината зборуваме за нели преживување, инстинкт за преживување. Горчината е и најзастапена во јазикот, значи 25% да кажеме од сензорите се повеќе сензитивни за горко. 25% од сите сензори се сензитивни на горко. Зошто? Бидејќи како и на човечкиот род, така и на све живо што живе, му е пред се најбитно да обстане со својот род и да преживее. Еве, кога се зборуваме за тој во живиот свет, кога се случила тој, да кажеме, таа една девијација, едно менување на генезата на гените пред се за вкус и арома кај мачките, кој што го има тотално изгубено сетилото за сладко, 5 или 7 пати повеќе се потенцирала сенсот за горко. Понатаму, да не зборуваме кај цицачите, веќе спомнам, китот и делфинот не чувствуваат никакви вкусови, кога зборуваме за солено, сладко, меѓутоа само име останат сензорот за горчина. Бидејќи пред се тоа е сензор кој што не да кажеме не спасува од една живото загрозувачка опасност. Ама тоа е интересно, тоа ќе морам те прекинам, да речеме ќе се вратиме на сладкото, бидејќи ипак сметам дека тоа е нешто биолошки наследна работа, да секој сака, како може секој да сака сладко? Прво нешто што внесуваме во нас, може да сакам помалку или повеќе, ама нема некој што не сака сладко. Мајчиниот колострум е нешто што е сладко. Значи тоа она што нашиот мозок го доживува како сензација. Лактозата понатаму нели, лактозата е, да речеме, помалку сладка на скалата на сладкост, е помалку сладка од сахарозата, меѓутоа сепак во тие моменти на ултра свежи сензори и сензори кои што се, да кажеме, илјадници пати побогати од оние што ги имаме ние денеска, лактозата дава една доволна сладкост да ние понатаму се навикнеме дека тоа е нешто што на нас ни носи една сигурност пред се. Значи, голем дел од работите исто морам да го кажам како аргумент. Не постои ништо во природата што е многу сладко, а во исто време многу отровно. Така да пред се сладкото, ние зборуваме за една доза на сигурност дека нема да се отруеме доколку нештото е сладко. Доколку се работи за кисел вкус, веќе во тој случај почнуваме да кажеме, чекава може да и некое скапан овош или зеленчук, можеме да се отруеме. Зошто тогаш на крај се дава десерт? Зашто на десерт даваш сладко, не го ставаш на почеток тогаш? Што се вика десерт го даваш, зошто не почнеме одма со сладко? Тоа би било стално. Има ли некако објаснување тоа или е повише историско движење на начинот на исхрана, да речеме? Па јас би рекол дека сладкото е еден вид награда. Како да ти кажам, не учат уште од деца, дека ако некоја работа завршиме, тука и допаминот се лачи, голем дел се лачат тие хормони на задоволство и на среќа, кога нели сензацијата на инстант енергија е исто многу битен факт кога зборуваме за сладкото, значи знаеме дека доколку внесеме шекер, дека имаме инстант енергија. Сега во минатото мораме да разбереме дека нашите нели предци биле ловџи, немало у тоа време спакуван тибон во кеса, ние само да го отвориме, да го зготвиме, морало да се улови. И сега замисли ти таа сензација на луѓето кои ќе уловат мамут, у тој момент се наградуваат со нешто, или кога ќе најдат мед, или кога ќе најдат некоја овошка која што е сладка. И тој момент низ историјата се некако се задржал и ден денеска, дека ние мораме тоа што е сладко да го јадеме во неограничени количини и да се наградиме себе си. Тоа го користи многу и индустријата нели за производство, која што ни става многу скриени шекери и нашиот мозок штом почувствува сензација на сладко или на инстант енергија, веднаш се асоцира со минатото и со нашите нели предци. Ние сме предци еден USB со меморија. Носиме многу меморија во себе и веднаш
тој спектакл го асоцира со моментите кога нашите предци ќе нашле кошница со мед и колку било за тоа нив славија. Бидејќи имале енергија за лов, бидејќи сладкото им давало инстант енергија понатаму за лов и за едноставно преживување пред се. И моментот на награда кај децата кои што исто така многу погрешен, доколку го завршиш тоа и тоа, ќе ти дадам чоколадо или ќе ти дадам ова, исто така лачи допамин и создава зависност исто како тутунот, како никотинот, како кофеинот, кој што исто, нели, кофеинот од самиот момент кога ќе почувствуваме кафе и арома на кафе која што е многу комплексна, веќе ни асоциране на социализација и на еден добар разговор, бидејќи знаеме дека кафето ќе ни ги стопира сензорите за замор и ќе ни даде една супер саат до саат и пол спектакуларна атмосфера. Тогаш, што ќе кажеме за лутото? Сега, лутото е болка, дефинитивно, че лутото не влегува во вкус, тоа е од науката е дефинирано како болка, бидејќи немаме сензорни папили за вкус во јазикот за лутина, тоа се некои нервни завршетоци, тоа ти подобро би го знаел од мене, кои што ги гаѓа лутината и кои што нервни завршетоци буквално на мозокот му детектираат болка или горење. Буквално како да гори мозокот, бидејќи лутината ја подигнува температурата на нашето тело. И секој има различен прак и тоа е точно прашањето е зошто случува побрзо со горување, ставно се убрзува метаболизмот и исто многу е битно да кажеме дека голем дел од нашите благородни бактерии кои што ги имаме со нас, нели ние сме на голема симбиоза на бактерии, колку што имаме клетки, имаме дупло бактерии на нас. Пробиотските бактерии на 40 степени, нели не за џабе нашата температура оди максимум до 40 степени. Доколку детектира јадеш луто, ако поготоа ако си има луѓе што се ме раклија на луто и тоа е знаеш дека тоа ќе те испоти што викаат и ти пак го консумираш. Па добро, тоа е да ти кажам. Објаснување вика ако идеш на рев журка, вика подобро да земеш луто да изедеш нешто, вика ќе ти го дигне степенот на вакво него да взимаш глупости, вика по принцип. Буквално се зголемува и пулс и едноставно цел метаболизам се забрзува, имаме една сензација како да гориме. И таа сензација кога да гориме му дава сигнал на мозокот дека би требало во тој момент да регистрира болка. Дека ние мораме нешто да превземеме. Исто така лачи доста. Како со што би го што е најбрзо да неутрализираш луто? Па сега луто нели со млекото, млекото зборува се зборува за млекото дека има тие хигроскопни, да ги наречам. Значи најмногу луѓе да сакаат луто да лактозата има на фина блажина. Нели збориме ако се лутиме, нели млеко, чаша млеко или да кажеме млеко, леп натопен во млеко маци да ни ја ичисти усната шуплина од тие капсаицини кои што исто така се налепуваат на сензорите. Што кажуваме за солта? Зашто буди, вика дека те буди апетит ли, како да го крстам, не знам, ти вкусот го буди на некој начин. Па, солта секако прави ароматичните молекули да сакаат да избегаат од било што кое што е посолено, бидејќи прави за нив една неповолна средина, нели, и ароматичните молекули при нивното испарување едноставно ни ги ослободуваат, да кажеме, примарните ароми и мириси на тоа што сме го посолиле. Дали е тоа месо, дали е тоа некој зеленчук, било што, исто така солта прави еден вид омекнување површинско, пред се ќе кажам солта маринира нели и омекнува површински, што исто така е на многу битна придобивка кога зборуваме за потешки или поцврсти исечоци на месо. И солта исто така потенцира како и киселината. Значи киселината па е киселоста, неколку капки лимон, веднаш ќе почнат да ни лачат плунка. И во што, еве исто тоа не кажавме, ако на јазикот имаме, да речеме во просек од 2000 до 8000 рецептори папили за вкус, во носот имаме до неколку милиони. Меѓутоа, носот е битно да биде слузо кожата влажна, исто така и во устата. Во што повеќе имаме вода, тоа побрзо се случуваат реакциите, да кажеме, не премногу вода, нормално тоа да се дилутира до степен да го снема, меѓутоа, во што повлажна, да речеме, средина се случуваат тие мириси, тие вкусовите, тоа побрзо ни реагираат. Сега, кога солиме,
викаме дека тие молекули побрзо излегуваат, понатаму се дехидрира самиот да речеме производ и излегува водата, кој што знаеме во кулинарството единствено водата е нешто што нема вкус и на некој начин готвењето може да се категоризира како техника на извадете водата од суровината и дојдете вкус во неа. Така да солтан ја врши таа улога, едноставно ги стега протеините и дава една и по-цврста структура која што исто така асоцира на поинтензивен вкус. Да речеме бојата. Бојата е исто интересен момент. Кога ќе видиш нешто, син на пример ќе види нешто нема свија, кога нема шанси да го конзумира иако да тоа не е вкусно. Точно. Бојата е една илузија на мозокот која што исто нели многу е популарна дегустацијата на сомелиерите кои што собрани во некоја просторија дегустирале бело вино обоено во црвено и почеле да ги објаснуваат ароматиките на црвеното вино иако пиеле бело. Исто така докажано е дека ако две течности имаат иста количина на шекер во себе, меѓутоа едната течност е обоена со црвена боја, автоматски мозокот ќе ни даде сигнал бидејќи пред се ние јадеме со очите, видот е прв и најзастапено сетило. Ако зборуваме за волумен, и доколку видот, исто ова е истражување на Херолд Меги. Нашиот вид е до тој степен развиен да е идеално софистициран да ние не можеме да ги видиме мирисите. Бидејќи самите мириси имаат своја масна молекуларна тежина, имаат своја маса. И доколку видот Херолд Меги истражил за нијанса, за неколку мили проценти пооштар од ова што ни е сега, доколку рожницата ни е ќе може да ги види големите облаци од миризба кои што се околу нас и кои што се над милиони, значи тоа се трилиони комбинации на миризби. Да кажеме, миризбите до пред неколку години се зборуваше дека се 10.000 кои што се, да ги наречам, изолирани, да денеска се докажано дека имаме над 50.000 миризби кои што се категоризирани во 14 главни категории и од кои што може да се направат преку 1 трилион комбинации меѓу истите. Значи може да замислиш како би изгледал нашиот видокруг, нашиот пейсаж, каде што се движиме доколку можеме да ги видиме мирисите. Тоа ќе беше вака, одевме преку облаци на миризба, така да... Дали кога готваш, да речеме, обрнаш внимание кон бојата? Дали ти е битна бојата? Секако е битна бојата, секако непожелна боја на месо, како што знаеше зелената, одма ни асоцира, иако не мора да значи дека зелената боја е секогаш расипано месо, меѓутоа пред се ни сигнализира окото дека нешто се јавува. Сега треба да употребиме и дополнителната сензорика, да видиме дали е лепливо миризбата и така натаму. Исто така и ке риба, онаа боја на мала оксидација на самата кожа или на некои рабови на рибата, не асоцира за стара риба или лошо замрзната. Дека имаме одредени прашања, разговараме, ме носи разговоров, да ти поставам прашања што не се врзани со прашањата што ги смисливме. Да речеме од аспект на тоа кој спомнуваш. Дали сметаш дека делот, пример јас знам од ова јапанската исхрана што е тоа е сирово, тоа не е ни... Колку сметаш дека тоа колку сметаш дека тоа, да речеме, вкусот, тоа ако се сготви ќе го смени вкусот? Апсолутно да, апсолутно да. Што е разликата тоа што го дава сирово, кој што, да речеме, голем дел луѓето и неќат, да речеме, јас сум за, ама не до тој степен, да биде онака што се вика живо, и они го даваат тоа и ти го конзумираш, дали по тебе сметаш дека тоа е штетно или не? Или дали се посебни вкусови кои што се губат со готвење? Апсолутно да. Готвењето го интензивира вкусот, едноставно ја менува самата структурна форма на протеините кои што како големи молекули кога се во жива форма и немаат некој вкус. Еве замисли, се малце ќе звучува животински, ама замисли да одгризеш жива плешка од свиња. Едноставно само замисли, доволно мозокот ќе ти даде асоциација дека тоа нема да има вкус на ништо, веднаш ќе плукнеш, бидејќи крваво, како прво нема вкус, тоа ќе биде вкус на некој метал, на некој можда калциум, некои минерали од месото, можеби вкус на крв, на железо и така натаму, меѓутоа нема да имаш ти сензација на вкус. Сега, кога зборуваме за готвење на жива храна,
мора да разбереме дека, например, еве да речеме тартар говецки. Да, тартарот исто е таков. Доколку него зачиним убаво, тартарот, нели сите знаеме што све оди од табаско до ворчестер до натаму да не ги редам сенф и така натаму така свежи јајца за дате на еден полн вкус, една арома на маснотија исто така во устата, тартарот би бил многу замисли уште па да не е исецкан. Значи пак ти кажам, протеинот као протеин е на голема молекула и сам по себе нема вкус доколку не се сготви и таа молекула не се разбие на аминокиселини, па понатаму и пептидни врски кои што за нас веќе јазикот може да ги детектира на неговите сензорни вкусови. Така да многу е битно сашимито како е исечено. Значи веруваме и самиот исечок, отсечок како да кажам, на сашимито е многу битен. Колку е оштар, замисли го само сашимито доколку е со тап нож сечено. Парче. Одма е друг вкус. А замисли кога сашимито малку со бренере само поминато. Одма ти асоцира на други ароми. Да не зборуваме, тука е битна и, тоест мораме да спомнеме, Мајлардовата реакција. Мајлард докажал дека аминокиселините при аплицирање на топлина, која што топлина е отприлике над 140 Целзиус, влегуваат во симбиоза со шекерите и создаваат едни ултра ароматични соединенија кои што се многу комплексни и ги има на секоја температура различно соединение се обликува. Например, имаме до развој на акриламид, она црна боја непосакуваната во готвењето. Значи, тие веќе акриламиди не ги посакуваме. Меѓутоа, пред акриламидите, златно кафена, бронзена боја, па и до темно кафена боја, секако, нели, кога ќе речеме печен леп. Еден вкус има бедиот леп, без карамелизација, скроз друг вкус има лебот кој што е веќе со блага карамелизација, па бронзена боја, па кафена, па темно кафена веќе ги имаме оние тешки тогаш ароми. Ќе го поставаме, еве да речеме, ако се прави и бифтек или средно печен, добро печен, полужив. Да. Каде е вкусот, разликата од тоа? Зошто јас би осетил нешто, ја го сакам средно, некој го сака многу запечен. Дали е тоа лична перцепција по тебе или има разлика во вкус? Сега кога зборуваме за месо, тука мора да ти кажеме, само го врти например, он и толку е. Бидејќи кога зборуваме на пример протеини, имаме поширано јајце, добро варено, имаме јајце пржено, сите имаат речен вкус. Кога зборуваме за месо, у голем дел зборуваме и за денатурација на протеинот. Тоа исто е еден феномен, мислам не е феномен, тоа е докажана реалност, кој што денатурација на протеинот нас текстурно многу ни делува на храната, а тоа апсолутно го менува вкусот во голем степен. Така да денатуриран протеин е оној протеин, да речеме, како коса, која што е заплеткана и која ќе исечеме, нели, пилешки стек, која е сготвена на идеална температура, со идеално склопени, да кажеме, протеински матрикс. Самиот пресек е као низ путер, као желатин. И тој пилешки стек или пилешки гради се спектакуларно повкусни, посочни, значи самиот протеински матрикс е задржан, со тоа не е распадната таа протеинска врска и самата сочност на пилешкото е се уште внатре, тие месни сокови исто носат со себе многу вкус. Исто и со бифтекот, доколку препечеме бифтек, тоа е денатуриран протеин. Самиот, нели, кога ќе направиме пресек, е веќе згужвано месо и месни влакна. Така. И тие згужвани месни влакна се суви, уништени, едноставно сме го уништили составот. Значи не зборуваме веќе само за оваа карамелизација и Мајлардова реакција, него зборуваме и за техничко уништување на месото. Така. А добро, тогаш ќе го поставам у друг правец ќе отидеме. Значи ти го спремаш едењето и тоа јадење е замислено да биде вкусно. Дали има разлика ја и ти да јадеме овде доброто приготвување и на улица на клупа да седнеме? Дали има разлика во вкусот? Апсолутно, тоа е. Има или не? Апсолутно, храната е пред се социолошки феномен. Значи ние најдобро се чувствуваме кога сме обкружени со блиски луѓе, нели сакаме да споделиме уште од праисторијата, луѓето јаделе околу огнот, така. Музика, светло. Тука морам да ги спомнам. Читам една многу добра книга, голема благодарност до Петар, мој добар пријател уште од детство, кој што работи во архивот, во историскиот архив, секогаш ми дава добри материјали. Книгата е за социјалистичката трпеза. Значи, мислам дека се тројца хрватски автори, не ги памтам имињата, меѓутоа конкретно го објаснува, стигнат сум до пола негде,
феноменот на мензите. Нели, Тито после Втора светска војна зацврстува политичка партија и така натаму и следно што прави петолетка. Петолетката е 5-годишен план за обновување на Југославија. Од што почнува да обновува Југославија? Точно од исхраната. Значи пред се праќа луѓе во секој регион од Југославија да видат како се храни населението, колку му е потребно на ден. Зборуваме мешунки, месо и така млеко и така натаму. Понатаму прави една статистика, анализа и после тоа прави план каде сето тоа ќе се произведува. Македонија, да речеме, била план да биде производство на житница, била житница, исто така била планирана да биде вид Тоскана. Значи, и да не должам многу да не разлекувам, иако е многу интересна тема и тоа, во мензите, феноменот, веќе 55-та година се носи закон дека секое големо предпријатие, поголемо од, да речеме, 50, мислам, или 60 вработени, мора да има своја менза. Меѓутоа, мензите на почеток крахираат, однос на хигиенотехнички услови, нели, безбедност при работа со храна, луѓето се необучени, работат секако менза, за да после тоа Тито носи еден закон да секој еден ресторан мора да има и своја менза. Значи, прави партнерски врски, он ги вика тие као близнаци, значи секој успешен ресторан, да кажеме во тоа време Метропол има свој успешен ресторан, мора да држи една менза во некое предпријатие и да ги обучува тие луѓе како се води менза. Да понатаму мензата даде најголем резултат веќе 70-тите, 60-тите, откако ја стабилизира целата ситуација на организираност и на обука на вработените, да даде најголем резултат за продуктивност. Значи, там фабриката има пишан документ дека имала 6000 вработени. Имала нутриционисти, имале вработените, кои што се грижал и за луѓето со специјални состојби, диабет и така натаму. Значи, можеш да замислиш нутриционист. Се грижал за калорична вредност. Во тоа време мензата била нешто слично како легионарите римски. 4000 калории морале да внесат работниците. Топлиот оброк бил со амандман на парламент нели прогласен како нешто обавезно да има топол оброк, бидејќи Тито знал дека само добро нахранет работник ќе биде продуктивен. И едноставно тој социјален феномен, да не го заборам, тоа ти беше главното прашање, се развил толку добро да луѓето, нели, исто така, ќе ги спомнам пак и легионарите. Самата римска легија имала 8 луѓе во еден шатор кои што морале да готват и да јадат заедно. Значи, со тоа се зближувале, станувале како браќа. И едноставно тој момент е она што го памтиме. Не памтиме толку што сме јаделе, веќе се сложиш ако сакаме да навратиме некоја ситуација, јас и ти и Венцо сме били у некоја кафана. На крај ќе ти текне што јадевме. Најпрво ти текне кугував разговор, кој бевме, кои луѓе биле околу тебе, едноставно тој социолошки феномен се памти како една, да речеме, гешталт ситуација, да збирот на компонентите, да целината е поголема од збирот на своите компоненти. Едноставно памтиме како цела една перцепција за тој момент, меѓутоа памтиме пред се преку луѓето. Би поставил, веќе се ближиме по крајот, али имам уште неколку кратки теми кои што сакам. Дефинира ми традиционална кујна, кој ќе се каже. Ние реално, бар Македонија и сите овие држави се толку тој релативно мал простор, да речеме цел Балкан е како дел од Тексас, само да земеш. Точно, да. А начално сите имаат некаква своја традиционална кујна, да кажем, на вкусови. Да. Тука ќе спомнам низ нашата историја, сме имале, нели, под османлиите тимаро-спахиски систем на уредување, нели, тимарите или имотите кои што биле, да кажам, одледувани од страна на земјоделци, на сточари, и спахиите, кои што пред се биле турска војска или аскер, кои што биле собственици на тие тимари, и во тој тимаро-спахиски систем не било дозволено патување на македонскиот народ. Или тоа ние имаме една држава од 25.000 километри квадратни, која што има толку многу голем биодиверзитет на слични навиду, меѓутоа сепак различни по региони и јадења. Да не спомнувам
тука се месените. Месените се најзастапени според мене. Најголема група би било, работиме сега малце на една категоризација на тие месени специјалитети, кои што ради тоа што луѓето не можеле патувате измеѓу Охрид и Ресен и Битол, имаме неколку десетици слични јадења, ќе спомнам ѓомлезето, во Ресен и во Охрид не е исто. Не е исто. Меѓутоа, тој е концептот. Или тука од Албанија веќе флија е. А истиот концепт е на леп кој што е како тортилја леп, да го наречеме, зачинет и печен со маснотија или и сечен на различен начин. Понатаму мазник, зелник, комат, пита, ѓуверлак, не знам, ќе заборам сигурно нешто. Тие се исти концепт, меѓутоа исти концепт е. Тегнети кори, сукани кори, негде комат е една работа, на друго место комат е друга работа, така да нашата традиција мора да се истражува многу детално, да се навлезе регион по регион. Наша наука. Да, не е толку едноставна, баш поради тој начин уредување и на таа невозможност од патување на луѓето. Едноставно ги восприемале сите нови кулинарски производи на свој начин. Едноставно се враќал војникот од фронтот, носел со себе некоја идеја, јадев во Ресен тоа и тоа, сакам да ми го направиш, беше така и така. И остава на домаќинот да му го сготви како што он го замислил во својата визуализација. Така да, многу имаме диверзитет голем и мора да ја истражуваме традиционалната кујна, али сепак би рекол дека традиционалната кујна се базира на состојките, на суровините, на нивното географско потекло и на техниките на тука да не заборам, мораме ги спомнеме, значи сирењето од Сардинија, касу марзу, и хакарал, ферментираната ајкула од Исланд. Касу марзу не сум пробал, би сакал некогаш во некои услови на некоја сигурност да имам доктор со мене. Меѓутоа хакарал имав можност да пробам на Исланд. Тоа е ферментирана гренландска ајкула која сама по себе нема уринарен тракт. И целата уреја ја чува во себе како еден вид антифриз, за да не замрзне на тие минусни температури на Гренланд и на нели. И урејата, исландјаните или у тоа време викинзите, не ја знаеле ферментацијата, меѓутоа знаеле дека мора да преживеат и у голем дел од историските наши кулинарски пронајдоци, инстинктот за преживување е во позадина. Така да они ја ферментирале со тоа што копале дупки покрај морето, ставале парчиња од ајкула, ги покривале со камења да ја извадат целата вода и правеле на анаеробна ферментација, која што ферментација е алкална ферментација пред се, и тоа што урејата при ферментација преминува во амонијакот. Амонијакот прави една алкална средина. Значи, таа ајкула не е кисела, таа е на pH скалата околу 9. И јас на Исланд, тогаш бев на едни луксузни јахти работев, шефот на Исланд вика, тогаш имавме баш на шеф стейбл, каде што шефот оди пазари, и јас бев таму екзекутив сушеф, ја му бев како личен консиерж, да речеме, и вика, мора да ти купам нешто, вика, поклон да пробаш, и хакарал. Ја не можев да го готнам тоа. Единствена работа што во животот не сум можел да готнам, а сум сакал да пробам е хакарал. Значи, тоа е као јавен тоалет. Вкус на јавен тоалет. Меѓутоа, исландјаните ден денеска ја почитуваат нивната традиција и го произведуваат хакарал. Значи, ова ти кажам, 2018 беше. 2017 пред короната пробав хакарал. Тоа беше амонија на секаде. Значи, искрено мирисот беше полош од вкусот, меѓутоа и на вкус ми беше многу ужасно, ја плукнав. И кај исландјаните ден денеска тоа е символ на издржливост. Не е символ на нешто лошо. Знаеш, ние многу често сме прегруби за нашите традиционални јадења. Абе, што е тоа? Глупости, ќе ми служи гравче. Ма чекај малце. Дали сте пробале хакарал, па да видите исландјаните со што се гордеат? Или касу марзу на Сардинија. Касу марзу е сирење кое што не е прифатено како од нели FDA, да кажеме од Food and Drug Administration у Америка, кај нас не знам како би се викало
агенција за храна во Италија, не е регистрирано како безбеден производ, меѓутоа и ден денеска на Сардинија тоа се подготвува традиционално и за некои нивни традиционални прослави се јаде. Тоа е фактички у својата бит пекорино, кој што пекорино е да кажеме има снесено јајца ларви една мува, кој што ларви понатаму прават црви. Тие црви во себе имаат ензим кој што го прават сирењето кремасто. Так. До тој степен да веќе стане течно. И они таа кремавост, таа течност ја викаат солзи и буквално тоа го јадат со лажица. Сега може да замислиш тие бели црви, они го јадат сирењето додека се уште живи. И тоа им е сигнал дека додека црвите може да живеат и сирењето е се уште добро за конзумација. И единствен критериум да више не се јаде тоа сирење е моментот дека црвите се натре угинати и веќе тогаш и сардиниците не го јадат. Не, интересна работа. Касу мрз. Да, за тука би завршили оваа тема за традиционално јадење. Сега бидејќи ти кај да отидеш ќе најдеш, бидејќи кујната е веќе расширена, ти отидеш и у Кина, има и може да јадеш и Макдоналдс, може да јадеш, така да имаш скоро све. Мислам дека и адаптацијата и на луѓето и да отидеш ти, кој што викаш сега од Македонија, на оваа наша традиционална да почнеш да живееш во Исланд и да почнеш тоа да го јадеш, мислам дека тоа е невозможно дури. Едно време таа палео диета, која што спомна, беше голема дискусија и голема тема во кулинарството. Диета на тоа што јаделе нашите предци и добра е донегде, највише е поврзана со лактозата, тој е феномен на северните народи, значи каде што доживеале една мутација на генот кој што спречува организмот да лачи ензим лактаза, кај нив е мутиран генот и организмот лачи лактаза низ целиот нивни живот, бидејќи тие биле сточари. Јас тоа го имам осетено на моја кожа, а сигурно и ти. Ние сме од еден регион во Македонија каде што нашите предци биле сточари. Мојот прадедо бил еден од најголемите земјопоседници и овчари во тоа време кој што производувале кашкавал и сирење во галичек. Еви јас и ден денеска можам да ти кажам дека немам никаков проблем со лактоза. Така да таа палеодиета до некој степен е и морам исто битно да кажам дека ти тоа многу подобро како доктор го знаеш, човекот како категорија е многу прилагодлив и многу издржлив. Тоа е јасно дека ти ќе јадеш многу прилагодлив. Значи замисли сега и исто така и самиот вкус се учи. Значи имаш исто една девијација на ген каде што голем број од луѓето коријандерот нивниот мозок го регистрира како сапуница. Заборев како се вика таа состојба, меѓутоа доколку они конзумираат константно коријандер свеж, полека после некој 20-30 пат веќе и самиот организам јавува сигнали и тоа може да се смени. Значи може да се адаптира телото и повторно коријандерот да го детектираме како свежа билка, а не како сапуница. Значи многу прилагодлива категорија нашиот организам и каде и да се најдеме пред се му е битно да преживее и апсолутно ќе преживее. Природата ќе најде секојаш начин. Тука се слагам, нема дилема од тоа. И сега на крај, последната тема е она што мислам дека сте уникатни. А тоа е академијата кај што навистина сакате да доведете еден правец во Македонија кој што мене лично ми се свиѓа навистина многу. Како се започнува со едукација? Што треба? Тој треба да има желба, веројатно збориме сега за ученикот, и кој е пристапот и начинот на едукација? Што бараш најмногу и што гледаш да му всадиш на тој наводници, да речем, ученик? Па нашиот пристап е токму таков, научен, како што и е нашиот подкаст, у кој што уживам искрено и не уживаме во тоа да едноставно не им дадеме на нашите студенти рецепт, него им даеме техника да они може да склопат свој рецепт. Значи, како викаат, ако човек нема пари, немој да ми дадеш пари, научиме да ловам риба за да имам занет за целиот живот. Значи, ние сакаме да им пристапиме малку на тој принцип, да не малку, него целосно на тој принцип, да едноставно пред се почнеме од една микробиологија, што се како, значи, безбедност при работа со храна, кој е една од да бидеме свесни колку и тие бактерии и тие спори на бактерии и тие габи, хив и квасци и така натаму мувли, со што ние работиме, со што ние се бориме у секојдневната работа во кујната. Да бидат свесни
колку тој свет на бактерија е исто така сериозен, може да биде и многу благороден за нас, меѓутоа може да биде и многу опасен за нас. Понатаму сакаме да им доловиме дека месото како месо е на многу деликатна, значи пристапуваме кон научно истражување на суровината сама по себе, на пример млекото. Да не биде стереотипно учење, туку да размислуваат. Природна емулзија во светот е млекото. Единствен протеин што не коагулира на топлина, коагулира на pH е казинот. Зошто е тоа така? Да им поттикнеме оној љубопитен научен готвач во него да истражува и понатаму веќе нема да има крај. Нема да има крај. Кој што гледаме ви со кокумито, кој што гледаме и со сензорите за калциум, најново сензорите за маснотија, кои што сега каде и да ќе се етаблираат како најнови, дека на јазикот имаме сензори за вкусување на масти, нели, имаме сензор за вкусување на калциум, кој е еден од најважни минерали, ти тоа многу добро го знаеш во нашето тело, кој што држи баланси на коски, на срце и на мускулатура. И едноставно да бидат научници и да оддавате на сигурност кога ќе дојде гостинот, да знае гостинот дека е во сигурни раце, бидејќи сигурноста, како што знаеме уште од детството, ни прави атмосфера да храната не биде највкусна. Ради тоа секогаш највкусно јадеме кај баба. Бидејќи сме најсигурни покрај огнот, може некое костенче да се пече, меѓутоа што и да ни принесе баба, тоа е секогаш највкусно, бидејќи знаеме дека она секогаш е безбедна зона. Точно. Последно прашање што мене ме интересира, свари да кажеме предпоследно, бидејќи последното ми е стално сочувано. Како се станува Мишелин, да речеме, кога ќе се случи? Леле, Мишелин е многу голема тема. Те молам уште еден подкаст за Мишелин. Не, дека, дали е докуварот и услугата или најкратко да речеме, кога ќе се каже, да тоа е Мишелин е една, како да кажам, една најкратко, што вака компанија, еден голем бизнис кој што потекнува од Франција, у исто време едно културолошко влијание на французите да наметнат еден свој стил на јадење и на кујна. Така? Да не го забораваме тоа, меѓутоа исто еден огромен потенцијал за гастрономски туризам. Кој што е сега под Мишелин, што подразбираме? Еве, Мишелин пред се почува од нели, самото Министерство за туризам или Агенција за култура или што и да е, плаќа во Мишелин на базата во Париз, одредена сума на пари, мислам дека за Тајланд, за Банкок се платија 5,5 милиони долари за 3 години, да Мишелин инспекторите бидат присутни на терен, секако пред се во нивен радар влегуваат рестораните кои што се на добар глас во тој град или во тој. Цело време како И Мишелин па не наметнува и реално сакам да кажам исто дека Мишелин е секако еден референтен водич, кој сум јас да го, меѓутоа сакам и да кажам и реалните аргументи позади Мишелин, бидејќи го следим и тоа, го знаеме и се надевам дека Македонија од следна година ќе биде на мапата на Мишелин водичот. Зошто не? Така и Мишелин инспекторите доаѓаат и они доаѓаат ненајавени, како што знаеш, оценуваат секогаш храната принесена во тањерот. Тоа е за звездичките. Како тоа изгледа тоа? Доколку комфорот во ресторанот, услугата и ова се валоризирани со друг знак, а тоа е вилушка и лажица. Значи, Мишелин звездичката секогаш доаѓа за вкусот. За храната, вкусот нормално, аранжманот, тоа се влегува во финалната одлука на мозокот, што е вкусно, што не е. Така да, Мишелин почнува уште 1900-та, Едуард и Андре, двајца браќа, сосема случајно, еве малци историјата, знаеш дека обожавам историја, тоа ми е некако фундамент на све. Сосема случајно некој бициклист доаѓа кај нив во дворот, они во тоа време се бават со они се тоа време се нека фармери. Во нивната фарма влегува и замолува да му се поправи гумата која што дупнал. Не знам дали Едуард и Андре му аменува гумата и да разбира дека може да се реши подобро, да не биде целото тркало, да не се менува, нели порано гумата била залепена, знаеш, оние коли што ги возеа позади гумите. Он ја измислува пневматската гума или пневматикот со внатрешна, да не мора да се вади целото тркало и почува да произведува гуми. Почува фабриката Мишелин. Као што почува фабриката Мишелин, што е битно за да гумите се трошат, битно е да се вози.
како е битно да се вози. У тоа време се уште фрижидерот како пронедок не е етаблиран сериозно во индустријско производство. Значи тоа е више 15-20 години покасно. Голем дел од шоферите на терен кои возат знаат да се отрујат. Акутно труење, у тоа време од обична дизентерија се умирало, знаеш и сам. Така да они имаат голем проблем со веќе со заштита при работа со храна и микробиологија и така натаму, и почуваат да детектираат на една мапа ресторани каде што ќе јадеш вкусно, пред се безбедно, чисто, а понатаму тој водич веќе почува, значи едната звезда беше, колку што памтам, одличен ресторан или во својата категорија. Втората звезда е одличен ресторан во својата категорија, вреди да се заобиколи, значи за да се вози. Например, еве сега ние бевме во Хрватска на пат и заобиколивме за неколку ресторани. Искрено вредеше за сите. Така. Сега да не правам реклама, меѓутоа за сите вредеше, заобиколивме, може да патувавме 4 сати повеќе, потрошивме повише гумите, меѓутоа вредеше. Искуството за секој еден ресторан. Понатаму 3 Мишелин звезди, exceptional ресторан во exceptional cooking, се осеќа креативноста на шефот, сезонски намирници, лудилот, креативност и пред се вреди специјално патување. Значи пред се е поврзано со патување. Вреди специјално патување, ајде сега. Да идеме у Акелари, у Сан Себастијан и да договориме специјално да го листаме водичот и да јадеме специјално да идеме за Акеларе. Ресторани со 3 Мишелин звезди се околу 160 во светов, мислам, така да ако сакаш те поканил да почнеме на турнеја. Турнеја да ги земеме. Халкбанка ако ни одобри кредит, на поздрав Халкбанка, јас би почел со таа турнеја. Држи вода. Последно прашање што би ти го поставил е, ако треба да се направи едно јадење, што ќе дефинираш Македонија, имаш гости, имаме само едно да спремиш јадење, со кое што ќе ја покажеш традиционалната македонска кујна, едно јадење, кое би го направил? Па се, ајде нека биде сигурно, види, едно јадење, збориме целосно јадење, познато како композиција или некое, да речеме, авторско јадење, кое што нема да биде познато на јавност. Например, кој кажеме тавче гравче, меѓутоа авторско тавче гравче. Па не знам, еве нека биде првото. Ај нека биде, еве, сега некако ми сјаде шкето. Еве, нека биде шкето. Ја и ти сме скопјани, скопски рецепт е шкето, се помалку застапено, веќе у изумирање. Не знам кај последно видов шкето дека има на мене. Ај нека биде еве шкето, така убаво шкето со јагнешко, со младкромицо, многу Макдоналдс. Еве едно шкето ми се јаде, ја ти кажам право. Нешто свежо. Меѓутоа не, за целата наша држава не би рекол дека пиперката нас само не дефинира. Напротив, тоа е некако најпопуларно земено поради јајворот. Би рекол пиперката е секако нешто што ни доаѓа, знаеме и сите од Мексико. Најавтохтоно тука што сме имале можда пченицата, пред се тие сите житни култури како јачмен. Сега бевме укочени прекрасен настан, многу истражувавме зоризот. Многу имам што да ти кажам зоризот. Во некоја следна прилика, уште од 15 век имаме ориз кој што на Балканов е прогласен за бело злато. Значи македонскиот ориз, тоест кочанскиот, денеска што подразумеваме под кочански ориз, тоа е хибрид. Со тоа што не е ГМО хибрид, меѓутоа е традиционално спарени две врсти на ориз, за да има добар принос, добро да е издржлив на бактерии, на овие што се нели натрапници и да има квалитетен вкус, зрно и така натаму. Сан Андреа, Монтичели, Балдо се меѓу оризите кои што се останати во Кочани. Поминатото имало поише од 30 врсти оризи. Прво на Балканов, оризот османлиите го носат, нели преку патот на Свилата, стига во Велес. Велешко покрај Прегалница. Оризарите се населуваат, меѓутоа брзо се избркани од таму поради тоа што оризот со себе носи маларија. И нормално никој не сака маларија у тоа време, смртоносна болест од комарец, и оризариве се селат во Кочанско, каде што Кочанското поле у тоа време е едно мочуриште, едно мочурливо, каде што биле буквално залутаните крави и арамиите, што ги ловеле залутаните крави. Никој не го сакал тоа Кочанско поле, да понатаму таму оризарите си најдат својот хабитат и денеска дека многу малце оризот го истакнуваме, а оризот е 10.000 години присутен у нашата диета. Оризот е нешто што е навистина у секоја култура застапено
огромна суровина застапена од Индија, Кина и афричкиот ориз као посебна категорија. Многу имам да ти кажам за оризот во некоја следна прилика, меѓутоа би рекол, ете, нешто поврзано со пченица би било јадењето, можеби некоја пченична каша, не знам, ќе смислиме нешто многу по-креативно. Сите тие житни култури, граф би бил секако еден од нашите автохтони сорти, како тетоецот, баклата и така натаму. Оризот нема да го изоставиме секако, оризот сакам да го истакнеме до едно ниво на кое што заслужува. И секако до вошките би рекол дека дудинката у Скопје ни паѓа пред очи, ни искапува дудинка. Некој ден бев на кафе во Котур, огромни дрва, прекрасни дудинки имаат, паѓа дудинка, скапува, а ние мечтаеме за вагју биф. Тоа е нашата гурманска похлепност и алчност во денешницата, која што не носи и до некој, да речеме, веќе состојби, се повеќе дебели луѓе гледам на улица. Да, ясно. Така да се повеќе да јадеме дудинка, се повеќе да бидеме свесни што конзумираме, се повеќе да гледаме на храната како нешто што е навистина деликатесно, меѓутоа треба умерено да се конзумира, да не бидеме малчни, да не бидеме похлепни и да си ја чуваме традицијата. За крај да завршиме подкастот со нешто што исто сакам да го истакнам, нешто што мораме да заштитиме кај нас, што исто голем дел можда нематеријално наследство е нашето гостопримство. Така е. Значи никој досега во училиштево гладен не си отишол, чест ми е да те угостиме, да ете така и заедно со екипата да нешто пробате од нашите кулинарски креации, така да мораме исто нашето македонско гостопримство некако да го заштитиме како нематеријално наследство, да се потрудиме за тоа. Фала ти уште. Ти благодарам. Почитувани гледачи, почитувани слушатели, се гледаме наредната недела со нов гости. Почитувани гледачи, почитувани пријатели, ако ви се допаѓа нашиот канал и нашиот подкаст, јас и мојот тим би ви биле благодарни ако не заследите и притиснете subscribe.